интересите на градот Велес. Јас сум многу вознемирен од опасноста и од тоа што ќе му се случи на градот доколку дојде до некои поголеми оштетувања на мостовската конструкција, заради што би требало да биде забранет за сообраќај, затоа што мостовите што ги имаме во централното градско подрачје можат да издржат товар, меѓутоа кружните токови и улиците не можат да го превземат товарот од индустриските зони, каде што минат многу шлепери со тежок товар, долги големи камиони, тогаш ќе дојде до целосно парализирање на одвивањето на сообраќајот во градот и просто не сакам да верувам во тоа. Сепак сакам да сум оптимист и верувам дека било кој да биде на власт, дека конечно ќе обезбедат средства, ќе го внесат во програмата, ќе исфинансираат прво проектната документација и потоа дека ќе обезбедат доволно финансиски средства за да изградат нова мостовска конструкција. На Велес не само што му е потребен мост таму, туку му е потребен мост и кај јавното претпријатие Хидросистем Лисиче, за да го поврзе делот од Речани со градот, а исто така нужно му е потребна и заобиколница од страната на Башино Село, зад топилница, за да може тешкиот товарен сообраќај кој оди кон индустриските објекти и кон Чашка и Богомила да го заобиколи Велес, за да не создава гужва во сообраќајот и за да не ја загади.